дури до тоа одеа, каде што лажно информираат и известуваат, дека ДУИ подготвува и убивање на некој свој кандидат за градоначалник за да се случат после етнички тензии, немири во Република Северна Македонија. Јас разбирам дека се избори, не, дозволете, но оваа тема ќе разговараме. И тоа е пораката до премиерот, да не се служи со загари, да не се служи со гласини, и со други што ова се сериозни наводи. Се потврдено. Вие тврдите се ова го кажува Арбер Адеми вчера. Арбер Адеми вчера ова излегува во јавност и треба да си глуп да не рационализираш дека пред ова да стане афера, кога веќе си разоткриено суетен, пред да стане афера го реализираш на брзинка планот. И вчера го реализира, односно денес го реализира. Планот кој е? Ќе направиме дестабилизација, ќе направиме пукање, ќе плашиме народ, ќе ги укривиме сите, а ние ќе бидеме правите. Да ве потсетам, ако сте ги слушале бомбите, Мартин Протугер едно од бомбите вика, а војна да направиме? Мартин Протугер денес е прв советник на Христијан Мицкоски. Истиот Мартин Протугер, кој што на Груевски му даваше совети на телефон, а војна да направи. Денес тој Мартин Протугер е советник на господин Христијан Мицкоски, председателот на владата. Мартин Протугер е тој кој што го промовираше Христијан Мицкоски пред Груевски, кога Груевски беше премиер. Мартин и Владко Ѓорчев. Доктрината на неговите советници е, ако не те сакаат, тоа што треба да се плашат. Христијан по карактер си го знаеме, мисли дека е уволен на надолците. Знаеме дека е врзан со лица директни, пипци на безбедносни структури кои што не се припадници на НАТО. Знаеме дека многу му виси на конец, ќе изгуби власта, ќе изгуби све, и знаеме дека е спремен на сите глупости. И кога излага вака Арбер Адеми или било кој да излезе, не е битно кој ќе каже. И ќе го каже овој план, ту предвид дека вакви планови секогаш треба да се земаат као кредибилни информации, заради тоа што овие претходни информации ги знаеме. Значи он е способен да направи ваква работа заради тоа што не знае на друг начин како да се снајде. Нема проекти, нема политика, ја укочи држава на меѓународен план, изолиране на меѓународен план. Економијата му иде надоле, земеделие нема, економија нема, инвестиции нема, ништо нема. И сега кој е, што ќе прави? А војна да направи?